Познатата виолинистка Пламенка Трајковска повторно доаѓа во Виница, но сега во едно поинакво руво. Во незиното ново представување пред публиката придружба ќе прават Тони Пеценов, Бандо Неон, Ајхан Кобарт на пијано, Јована Крстевска вокал и танцова танго двојка. Концертот насловен како Танго Трио ќе се одржи во вторник со почеток од 20 часот и 30 минути пред платото на Домот на културата Тошо Арсов. Трајковска повеќепати се има представено пред виничани. Таа е професионална музичарка, виолинистка, која долги години работи на полето на популаризирање на класичната музика кај публиката. Досега ги има објавено синглот Светулки во поп-класичен стил за соло виолина и албумот Апасионато за гудачки квартет во кросовер стил, наменет за доближување на класичната музика до најшироката публика.